Дали на РЕК Битола му се заканува затварање? Со тоа 2700 работници може да останат на улица. На овие теми разговараме со поранешниот пратеник Спиро Мавровски. Господине Мавровски, важите за добар познавач за состојбите во РЕК Битола. Каква е сега состојбата таму? Прво да ве поздравам вас и вашите гледачи. Состојбата е катастрофална, веќе поодавна. Значи, од доаѓањето на господинот Васко Ковачевски за генерален директор на АДСМ, проблемите само се множат и за жал не гледаме никакво решение. Неговите најави во почетокот, кога како пратеник, да кажем, опозиционер, кој ветуваше многу работи дека ќе ги направи во РЕК Битола и дека состојбите ќе бидат многу добри и дека Битола ќе биде во една напредна фаза, господинот Ковачевски, за жал, од тогаш, сем тие ветувања, остана на ветување и последното негово излегување по медиумите, дека да не се плашите, ама тоа ќе биде се затворено и побрзо отколку што мислите, ама мислел дека секој ќе се снајди, а и тој рачнува дека ќе најде начин како вработените понатаму ќе продолжат едноставно да обстојуваат, да не говориме за живењето. Така, на јавноста не е јасно зошто и кој бара да се затвори РЕК Битола. Значи, овие програми се од поодамна, но еве сега се најдоа јунаци под наводници, што би прифатиле све, значи далеку од тоа што вработените и градот Битола му треба и го сака, тука ја вклучувам и Република Македонија, затоа што ние сме сепак една мала држава и јас ова уште 2003-2004 година и ден денес стојам на тој став, значи има стенограми, има све, можеме и тоа да го видиме. Значи во онај момент кога Република Македонија ќе влезе и ќе биде членка на Европската Унија, тогаш веќе можеме да разговараме за нешто каде што ние ќе знаеме зошто ова се затвора. Ова што викате вие, зелените планови, ние треба да размислиме дека на Република Македонија енергетиката е составен дел на една држава, на едно стопанство. Ако сакаме да го имам во оваа ситуација, истапите на, затоа ги викам истапи, не исказите на председателот на владата, значи кој и тој на неколку изјави кажува дека премногу разбирал од енергетскиот дел, мислам дека влегува во една игра која што апсолутно не ја познава и едноставно не води грижа за она што утре нас не очекува, како Македонија говорам. Значи енергетскиот дел е еден голем дел од проблемите кои што во една држава може да бидат направени. Ако го немате енергетскиот дел, следи една катастрофална состојба во која што електричната енергија, како сега што говориме за нафтата, исто и електричната енергија, берзански производ, кој што утре ќе треба да ја купуваме на европскиот и светскиот пазар, таа цена денес може да биде 60, ние во моментот ЕСМ ја продава по 36 евра од мегават, значи утре може да биде 60 како што е денес, за некоја година, не дај Боже, може да биде и 120. Но тоа е едниот проблем. Тоа е проблемот со цената, со парите и со граѓаните. Другиот проблем, уште поголем од ова, е тоа што нас, како енергетска зависна држава во тој момент, што не сме сега, затоа тие блокови, тој јаглен, значи тие системски решенија што ги имаме за базна енергија, мора Македонија да ги има и понатаму. Не можете да се ослоните. Значи ние, и тоа го имам кажувано, еве на Косово сме имале цел блок кој што Република Македонија инвестирала на Косово за од тој дел да земаме енергија за Скопска железара тогаш, а и реке правен за фени, правене за железара. Тие блокови сега во овој момент кога генерално големите производители купуваат на пазар, е можеби порелаксирано, но тоа е до онај момент кога нас ќе ни треба базната енергија. Значи граѓаните сигурно имаат таа потреба и тука ќе се јави голем проблем. Така, зошто тогаш се инсистира на предвремено затварање на Европска унија кога сме далеко од почеток на преговори со Европската унија, а камоли во членство? Дали е тоа профитот? Јас можам да зборам за техничкиот дел. Ако ме прашувате како
Како некој што познавач. бил во политиката и познавач од овој дел посебно, јас не би прифатил никој. Значи, моето стои исто како 2004 година, дека да, Европска Унија да, тоа е тогаш и за продажбата и за сите останати активности за кои што жестоко се расправа во македонскиот парламент, секогаш гледајќи ги интересите на народот, на Битола, и стигнавме пак до истата ситуација. Значи, и сега тврдам дека нема потреба од вакво брзање. Значи, само до колку? Пред 2 години, 3 години, господинот Ковачевски кажуваше за отворање на нови рудници. Значи, рудникот Живојно, по неговите сознанија, 2022, ако не се лажам, тоа е в година, значи, требаше да носи јаглен во рек Битол. Тоа е подземен коп, таков до сега немаме во Македонија. Јас само прашав, дали некој му кажал дека е тоа така, дали тој воопшто разбира што значи подземен коп, дали има чувство некој колку години му треба. Не говорам за да копаме ние јаглен. Говорам да го почнеме да го направиме. Ние за една градежна механизација потрошивме 8 години, за сега се сликаме дека дојдоа 2 дигалки. Значи, тоа е сериозен проблем. Така. Колку рек Битола обезбедува електрична енергија за домашното производство? Значи, рек Битола во годините наназад била главниот и семоќен фактор во државата. Значи, производството се движело меѓу 75 до 80% некој пат, затоа што сме ги чувале хидропотенцијалите. Значи, ние од почетокот негде на грејната сезона октомври до крајот на април месец работеле 3 блока константно со максимален капацитет од 220 мегавати снага. Сега, во овој момент, значи за да разберат граѓаните за што зборувам воопшто, че рек Битола е помина ова зима со половина блок. Повторно ме прозиваја дека не знам јас, тие знаеле, но ако еден блок е 220 мегавати, вие работите со 120 мегавати и тоа го гледате по тоа што имате произведено, по тоа што имате наплатено, значи тука е тоа дали работите со пола блок, со еден блок или со 3 блок. Значи тоа е многу јасно, така. Така и доколку се затвори рек Битола, Македонија ќе треба да увезува струја. Македонија ме прашавте, не ви одговорив. Значи во овој момент рек Битола произведува 25% од вкупното производство, 37% увезува и тоа се зголемува, тој процент се зголемува. Имаме 15% зелена енергија. 15%, која што едно време, ние тргнуваме со тоа што да гледаме Германија, да гледаме што се случува во позападните, да речем, држави, но имаме ситуација каде што имаме море, каде што имаме огромни ветрови, што имаме потенцијал невиден, секоја енергија се користи, така, и водениот потенцијал е каде поголем. И јас во овој момент Република Македонија можеме да видиме, сега ако имате слика и ако некој од вашите колеги имал поминато по вештачките езера, по она што го имаме како хидроелектрани, ќе видите дека се е сведено на нула. Значи, водениот потенцијал е потрошен и ние немаме сега таква работа. А ова што го имаме како јаглен, и таму имаме сериозни проблеми, и во рудникот, значи во рудникот има сериозни проблеми, имаме хаварисани главни рударски багери кои што во моментот КУ-300. Значи јаглен нема меканизација. Во моментот, значи, имаме проблем. И од тоа што јаглен треба да ослободи. Значи, соодносот на јагленот и земјата во рек Битола беше 1:4. Значи, треба да ископате 4 метри кубни јаловина за да имате 1 тон јаглен. Значи, тоа е соодносот кој што не прати цело време. Сега, во моментот тоа што луѓето, новото раководство не може да стигне да ги ископа јаловинскиот дел, тоа е проблем. Кога заминавме 2002 година, значи имаше останато 12 милиони тони јаглен. Да го има тој јаглен сега, наредните 10 години, не би требало да копат ништо.
ама тоа е веќе завршено Каде е тој работа. јаглен? Тој јаглен е потрошен. Но сега во моментот, ова што го имаме, значи повеќе се троши и мазут огромни количини на мазут, значи на 20-25 грама по киловат сата, то значи максимално дозволеното беше до 4 грама, ние не трошевме ни 1 грам, значи направите една разлика колкава е зголемена цената на електричната енергија и колку загубите се очигледни и тоа веќе е прикажано кај граѓаните, полека. Така, она што најмногу ги интересира обичниот човек, како тоа ќе се одрази на крајот на цената на електричната енергија. Цената на електричната енергија веќе прв пат после постоењето на ЕСАМ, ЕСАМ беше и порано со некое друго име и АД-Елем, значи ова е прв пат да ЕСАМ биде во загуба. Тоа не се случило никој пат до сега. Значи ние сме биле како непрофитабилна организација која служела на граѓаните на Република Македонија и на стопанство. Предвидена да има електрична енергија по некоја цена која што ќе ги одржува основните трошоци. Тоа е веќе мината работа и сега имаме сериозни проблеми. Значи загубата ќе генерира поголема загуба. Тоа што околу минатата година имаше околу 20 милиони загуба, сега во стартот уште 16, веќе имате 40 и нешто милиони евра загуба и тоа ќе се регенерира и ќе се зголемува со текот на годината, пошто нема никаква реакција и намалување, да речеме, или зголемување на цената на електричната енергија. Значи комбинатот треба и понатаму да продолжи со работа. Значи тоа во догледно време ќе се одрази на цената на електричната енергија на сметките на граѓаните. Дефинитивно. Значи може да се очекува зголемени сметки. Дефинитивно да. Ако државата има толку, мислам дека нема, значи првиот бран може некако и да се запре таласањето, но следното е зголемување на ако ви каже некој дека сега е цената на бензинот 72 денари, а беше 18 денари, дали некој ќе верва? Ма ги отворате ценовникот, како беше пред 4-5 години или пред 10 години, како е денес, еве таа е ситуацијата. Така и Исто сега, да ќе биде со електричната енергија. па и сега имаме едно зголемување на електричната енергија, но И власта кива, го компензира со намалено ДДВ, но по една година чинам, значи повторно Си ќе се се дојде, ќе враќа се враќа назад. старата цена. Значи тоа, еве вие сте помлади, ама имаше едно време кога нафтата се носеше од пристаништето во Бургас. Значи беа затворени двете, и северната и јужната граница, и се носеше таа нафта. Заради тоа, тогаш премиер беше господинот Црвенковски, даде да се покачи она што е како ДДВ или трошок за донесување, пошто има многу километри од Варна, од Бургас да се носи од тие пристаништа, ама тоа никој поќе не го избриша. И мислам дека до ден денес е во цената на нафтените деривати. Дали крајната игра на ова е Македонија да стане целосно енергетски зависна и да мора да купува електрична енергија, наместо самата да ја произведува? Значи за мене како човек кој цел живот, цел мој работен век, повеќе од 35 години, сум го поминал во рек Битола и во енергетскиот сектор, чувствувам како да е дел од мене и мене ми е многу непријатно затоа што тој комбинат извадил многу способни и спремни луѓе за да одржуваат сето ова. И сега вие да стигнете до таму да размислувате безпардоново да го затворите, затоа што некој од Европската Унија ни рекол ова што го кажувате како замена за се ова да сега што се случи. Значи тоа се приказни некој, гледајќи до сега кој што има направено, многу е сериозен проблем. Значи таква работа јас не очекувам од овие луѓе дека некој пат ќе може да го направи. Значи сериозно ова можам да го кажам, сум го кажувал и пред 10 и пред 20 години и гледам дека сум бил апсолутно во право. Значи еве ги сем најави и зборот ке од политиката научив за да не ви речам дека ве лажам, викам ке. И ке е нешто слично. Така, лесно е се каже дека ќе се затвори еден комбинат, но што е со овие луѓе 2700 рековте дека ќе бидат? Има ли план на каде ќе се снајдат тие луѓе?
Па сега вака, по последните искази на генералниот директор, дека тој го имал плано, дека сето тоа е во ред и дека тој ќе функционира така, а кое е функционирањето? Значи тој ќе обезбеди работни места, ама имаме еден проблем. Значи фотоволтаици, вие не знам кое работно место ќе го обезбедите. То знаете дека по цела Западна Европа, Источна Европа сегде се клават табли, еве сасем на Грција до нас, клават табли, кој има еден 20 само да ги забришува од време на време од прашина, тоа е крај. Значи не знам што би работеле во тој дел. Тоа е првото. Значи ова што сега се работи, ова што го имаме како рудници, 1700 вработени, кои што треба да копат јаглен, да го носат, сето тоа е еден процес, еве сега купувате машини. Значи 30-40 машини, тие работат во 3 смени. Значи најмалку во 3 смени. 40 машини по 3, тоа се 120 смени. Со по 20 или еден ракувач, тоа се 120 луѓе. Што би работеле тие утре? Рудникот ќе биде затворен. Машините дојдени. Сега ако не треба пак тие машини да завршат кај некој во дворо, тоа е веќе друга работа. Значи подобро е да бидат со нови машини, отколку старите машини некој да ги купува негде. Како што се донесени претходните, сите се земани од некои рудници што некаде се затворени, некаде допрва ќе се затворат. Значи тоа е системот на размислување. Така, важите за добар познавач во состојбите во регбито, ова се плашат ли одговорните луѓе од компанијата пред се директорот Васко Ковачевски да излезат со вас на ТВ дуел на соочување да ги соочите фактите? Јас мислам дека апсолутно не сум страшен. Значи цел живот сум бил за дискусија и секогаш и како позиција секогаш сум барал луѓе од спротивната страна, не од спротивната страна само да бидат политички, туку да размислуваат поразлично од мене. Може да се и од другата страна да мислиме исто, тука нема што, мислам, дискусија поголема, истата е дискусијата, да најдеме начин како. Но ова другото е страшно, затоа што човек што може да ти поможи, никогаш не треба да го избегнуваш. Добро е да го имаш, значи да ти ја кажува вистината, макар што таа ти била болна во одредени ситуации, но таа е вистина. Со вистината секогаш се оди напред. Ако ти кажуваш нон-стоп лаги, еден ден тие лаги ќе заврши. Ама тогаш нема да имаш луѓе што во моментот те бранат, тогаш нема да те бранат. Ти ќе видиш жртвеното јање. Јас така го гледам, за жал, господинот Ковачевски, и утре некој многу лесно и многу лефтерно ќе се откажи од него и тој ќе види следниот што ќе заврши негде кај што во овој момент не може ни да помисли дека може. Народски кажано ќе го пуштат низ вода? Да. Тоа е тоа што е кажано. Знаете дека и од едната и од другата страна се пуштени многу луѓе така низ вода. Зошто и како? Реализирани нешто што некој во моментот со поголема функција, со поголема политичка моќ, може ли тие работи да ги едноставно наметнат, за ти да ги направиш, па после тоа вината се за некој. Останува тој што го направил. Така, во парламентот бевте познати по долгите говори. Имате ли се уште кондиција така да држите долги говори? Не знам вие колку имате кондиција. Инаку можеме да разговараме многу време. Јас кондицијата повторно ја вратив. Значи мене ме нема оддавна, ме нема од 2006 година, 2008, сега е веќе 2021. Значи имаме една поголема пауза, но то така ми донесе некој освежување и желба за не само за говори. Говорите се ништо ако тоа не е издржано, ако тоа нема чувство за напредок и секогаш да ја браните вистината. Значи јас и сега можам, и ја ги имам, ги носам сега, ако сакате. Значи имаме посебно онај дел за електростопанство и тие 2003 бркањето на вработените. Тоа е негде, беа 2 седмици по 12 сати, 24 сати, имам јас негде 5-16 сати говор. Тоа е огромна работа и за жал ништо не се смени после сето што е кажано. Уште поголема жалост дека
после тоа се така заврши. Како што е кажано во тие говори, за жал така и заврши. И тука која е мојата сатисфакција? Апсолутно никаква. Значи и тогаш и сега чувствувам една горчина и сега чувствувам дека некој повторно игра истата игра. Може тогаш не биле, но тоа е шемата, тоа е начинот како некој да ги излажи вработените. Тоа е многу лошо. Мислите дека сега се подготвува истото сценарио? Па друго сценарио не гледам. Ако вие ми велите дека вие како вработен 20 години во Рек Битола, утре ќе најдете во стопанството во Битола, ќе се префрлите и ќе работите таму. Кој е тоа стопанство? Стопанството и Битола, како една, да речем, помала енклава, ќе се имам, ќе ми се љутите вие во Скопје, али како енклава е една, сакам да кажам дека и ние, комплетно, значи зависиме како град од Рек Битола. Значи исто Топилница Велес, тamo го кажам тоа, така. Топилница Велес исто некој му ветувал дека ќе затвориме ова еко средина, ќе биде вака, ќе работи, ќе отвориме други фирми. Сега екологијата е многу во мода. Многу е во мода, така е и сега, значи сега е дефинитивно чисто све, 50 денари стрижење, 50 денари чорба. Ниту за стрижење има луѓе, ниту за чорба има луѓе. Сабајле луѓето ќе ги видите, едните одат ка Вадарци, другите идат Скопје на работа. Ние за жал, како соседни градови, го имаме Ресен, што е уште по зажалење од нас, и другото е Прилеп. Битолчани многу со Прилеп дека ќе садат тутун тешко, што можеме и досега садиме тутун, ама не садиме, за разлика од Прилеп, и ќе имаме сериозни проблеми. Значи, цела Битола живее некој директно, некој индиректно од Рек Битола. Тоа е факт, тука нема дискусија.